Локалната самоуправа на општина Кочани го објави огласот за избор на изведувач на градежните работи за реконструкција на градскиот стадион Никола Мантов во Кочани. 1 милион и 300 илјади денари се планирани за оваа инвестиција, која ќе значи многу за кочанскиот и македонскиот спорт. Према динамиката се надеваме дека негде тука, негде првата половина на март месец, затоа што веќе почнуваат и првенствените натпревари на ЖФК Кочани, на фудбалскиот клуб Осогово, и се надеваме веќе во месец март негде да дојде комисијата околу лиценцирањето на самиот стадион, да видат дали сите тие работи кои од нивна страна беа дадени како забелешка, за да можеме да аплицираме за меѓународни натпревари, и се надеваме доколку сето тоа биде во ред и веќе април месец и мај месец се надеваме женската репрезентација на Македонија. Значи, во април месец ќе игра првиот натпревар со Шпанија и вториот натпревар со Италија. На градскиот стадион Никола Мантов во Кочани неколку пати беа направени реконструкција и на теренот и на трибините кои беа покриени и поставени столчиња.